Директна промоција и продажба на македонски производи на кинескиот пазар треба да обезбеди првиот македонски дегустацијски изложбен простор, што ќе биде отворен на сајмот за инвестиции и трговија во Нингбо, Народна република Кина. Домашните компании кои ќе земат учество ќе добијат бесплатен транспорт од Македонија до Кина. Рокот за пријавување е до 10-ти следниот месец. Просторот со површина од 280 метри квадратни е лоциран веднаш до сајмот. Најавениот шоурум ќе биде активен цела година, информираат од Сојузот на стопански комори. Ние како Сојуз на стопански комори подпишавме директен договор за соработка со меѓународниот изложбен центар во Нингбо, каде што од 9 до 12 јуни годинава ќе се одржува еден од најголемите сајми во Република Кина, односно 15-тиот сајм за инвестиции и трговија во Нингбо во организација на Министерството за трговија на Кина и провинцијата Жеджијанг. Како резултат на овој договор, сите компании од Македонија се обезбедуваат со бесплатни штандови, трансфери, локални трансфери, логистичка поддршка, преведувачи за комплетно професионално учество во и представување на нивните производи во Народна република Кина. Во Кина веќе се испратени производи од 8 компании. За дополнително пријавените се подготвува втора пратка. Најавена е промоција на 25 фирми. За успех ќе се смета доколку и 5 од нив обезбедат пласман на кинескиот пазар. Досега 6 држави имаат отворени изложбени простори, а на годинишното отварање на сајмот, покрај Македонија и Словенија, ќе се приклучат и Босна и Херцеговина. Македонски шоурум е веома импозантан, 280 метара квадратни. Ми смо веќе послали еден контейнер робе, така да смо послали веќе 9 македонски фирми, и не рачунамо да ќе их бити до краја месеца маја, да ќе бити преко 25 македонски фирми кои ќе се у почетку покажати на тржиште Македонија. На сајмот во Нингбо е најавено присуство на компанији од 16 држави, од Централна и Источна Европа и 45 бизнис делегации. Ќе бидат представени на 3000 видови производи, а ќе се одржи и инвестициски форум. China, and it is a model to the other Eastern European countries. We thanks very much for the Macedonian people and Macedonian companies to involve all this bilateral cooperation between Macedonia and China. I think in the future, the Macedonia and China will have a more Според обемот на трговска размена, Кина е меѓу првите 10 трговски партнери на Македонија. Податоците на Државниот завод за статистика покажуваат дека лани извозот од Македонија во Кина изнесувал 129 милиони евра, увозот 352 милиони евра. На кинескиот пазар најмногу извезуваме феро-никел, мермери, вино, а увезуваме телефони, компјутери, телевизори, климатизери и текстилни производи.